15! Акция! Почитувани гледачи, добър ден! Денес во рамките на нашата образовна програма, а последно во рубриката за нашите най-млади гледачи, ќе имаме чест да ви го представиме господинот Блажо, кој што во нашата голема анкета минатата година, вие, драги гледачи, го избравте за селјак на годината. Сега ќе го запрашаме господинот Блажо, како изгледа еден негов најобичен работен ден? Добар ден! Еми, јас, така, јас станувам сабајле околу 5 саатот и се напијам од 2-3 ракии, зимам ги овците тука одма, вадам ги, пуштам ги на ливадата тука да пасат, они додека пасат, јас се дувам си така со шишто ракија и си пијам од таа ракија, уште едно 7-8 комада од ракијите ќе испијам. Стоп! И после... Па дајте, мајко му, дајте бе, луѓе, дајте малку по-концентрација. И немој јеби га тука сега, деца гледаат ова образовна програма, што се овие вулгаризми јеби га? Немој тоа ракија ово она. Ти кажеш книги, читам нешто покултивирано да биде. И ти не ми зјапај у камера цело време, гдје у соговорникот гледе со него разговараш. Па ја не знам дека сум у кадар, бе. Кадар си, како не си? Ајде му уште еднаш. Акција! Селјак на годината. Сега, почитувани гледачи, ќе го запрашаме господинот Блажо, како изгледа еден негов најобичен работен ден? Еми така, јас станувам секоја сабајле околу 5 саатот и одма чим ке станат, взимам 3-4 книги, ќе ги прочитам и после ги взимам овците, ги пуштам така на испаше да ода тамо. Овците дека пасат, јас се дувам под едно дрво дебело и читам. Читам така едно 7-8 книги ќе прочитам, си читуцкам цело време. После тоа пред ручико, кога ќе доам дома, на брзина пред ручикот ќе прелистам уште едно 3-4 книги. И да ти кажам право, ја и за време на ручико многу сакам да читам. Многу читам, така зијам обично една по-дебела книга и да може да заспивам бао после ручко. И... Кољо! Вај, Кољо од Струмица, вај го доби бингото на лотарија на Македонија, тај Мерцедес и скоро 2000... Кољо! Е, здраво, Блажо! Еве ме снимат за телевизија тука! Ке частеш после да... по една книга да прочитаме две! Ке частам за сите по една книга! И... после тоа дрнувам, кога ќе станам од спијање, обично доаѓа комшијата Перо и тука со него заедно ќе седиме да прочитаме по 3-4-5 книги, ќе ги изчитаме. Пред да одеме у селото тамо. И после се собираме сите тука од цело село, одеме тамо и пред тоа библиотека тука сите и сите тука групно читаме, разбираш. Читаме сите кој кажува, кој шо прочитал нешто поинтересно, така ако прочитал. И така сите додека читаме, негде околу 10 саатот највече ќе дојде таа 10 што е библиотекарката и прави фарон да отивише, све сме прочитали, нема ништо за читање. И ние тука од така зачитани и викаме сега че одеме кај комшијата Спасе, затоа што он па има печатница. И таа продолжуваме. Кат! Стоп! Одлично! Капетајц!